Добро вечер, почитувани гледачи, 17:10, ново издание на емисијата Ваш термин. Знаете, секој понеделник овде сме за вас и со вас за да информираме околу проблемите со вашето здравје. Ова што сега ќе ви го кажам, некако и ќе ја најави денешната тема, значи ќе говориме за децата. Многу од родителите, односно се повеќе родители, кај нас па и во светот се колебаат дали да ги вакцинираат нивните деца. Уште повеќе збунети се бидејќи слушаат и читаат разни ставови, информации, што на интернет, што од нивни блиски. Исто така и искуство од други родители кои што веќе имале некој, како да кажам, несакан ефект по здравјето на детето од по-конкретно еве станува збор за вакцината МПР или ММР за морбили паротитис рубеола, од која што некои од децата имаат развиено аутизам. Значи, воведување на поливалентни вакцини. Значи, сите тие информации некако делуваат збунувачки кај денешните родители на најмалите и се повеќе тие се прашуваат дали навистина треба да ги вакцинираат нивните деца. Дали тие вакцини се квалитетни, дали се прочистени, непрочистени, дали содржат некои штетни материи и така натаму. Па заради сите овие дилеми на родителите, ние одлучивме денеска да проговориме нешто повеќе околу имунизацијата кај децата или вакцинацијата кај децата. За таа цел веќе со мене во студиото е доктор Ангел Чандоновски, кој што е специјалист педијатар, и ќе кажеме многу информации околу оваа проблематика. Меѓутоа, пред да го започнеме разговорот и пред да го поздравам мојот гостин во студио, би сакала да слушнеме еден прилог кој што го подготви мојата колешка Билјана Талевска, а потоа повторно ќе се вратиме во студиото. Имунизација или вакцинација е постапка со која се овозможува заштита од заразни болести. Имунизацијата е најдобар начин за заштита на децата од тешки болести кои можат да предизвикаат и смрт. Во Република Македонија децата бесплатно се вакцинираат против хепатитис Б, туберкулоза, детска парализа, дифтерија, голема кашлица, мали сипаници, црвенка или рубеола. Вакцините содржат ослабени или убиени причинители на болести. Приготвени како вакцина, тие не можат да предизвикаат болест кај детето. Со внесување на вакцината во организмот на детето се предизвикува природен начин на заштита со создавање на одбрамбени антитела и клетки. Ако во текот на животот детето се зарази со болеста за која е вакцинирано, стекнатата отпорност по вакцинацијата ќе го заштитува од тешка болест и компликации. За долготрајна и целосна заштита на детето потребно е да се дадат различен број на дози од вакцините во одредени временски растојанија и во различна возраст на детето. За таа цел постои календар за вакцинација. Како се применуваат вакцините? Зависно од видот, вакцината се дава со инекција во мускул подкожно или со лажиче да се испие. Кога може да се вакцинира, а кога треба да се одложи или воопшто да не се вакцинира едно дете? Пред секое вакцинирање, детето задолжително се прегледува. Вообичаена лесна инфекција на дишните патишта со умерено покачена температура не треба да биде причина за одлагање на редовниот термин за вакцинација. На вашиот педијатар секако треба да му кажете ако детето имало тешка реакција по претходна доза на вакцина, тешка форма на алергија, ослабен имунолошки систем заради болест или примање на лекови, примање на крв или друг вид на крвни продукти, тешкотии во невролошкиот развој. Врз основа на податоците од разговорот со родителите и прегледот на детето, лекарот ќе одлучи дали детето ќе се вакцинира. Најдобро е имунизација да се спроведува според календарот за имунизација, бидејќи само редовната и потполна имунизација обезбедува сигурна заштита на детето. Ако од оправдани причини се пропушти редовниот термин, вашиот педијатар според важечките препораки за конкретната ситуација ќе препорача кога да се продолжи со имунизацијата. Што ќе се случи ако детето не се вакцинира? Ако во текот на целиот свој живот не дојде до контакт со предизвикувачите на тешките заразни болести, нема да му се случи ништо. Но ако биде изложено на било која од овие болести, сигурно ќе се разболи, при што се можни компликации и смртен исход. Многу е важно да се знае дека болеста сигурно ќе се пренесе на децата и возрастните во околината, кои што не се отпорни затоа што не се вакцинирани или не ја прележале болеста. Тоа значи појава на епидемија со непредвидлив број на смртни исходи.
Со имунизацијата не ги заштитуваме само своите деца, туку и внуците и правнуците. Како илустрација, тешката болест, позната како големи сипаници, вариола вера, повеќе не постои, благодарение на имунизацијата. Затоа децата денес повеќе не се вакцинираат со оваа вакцина. Со целосно спроведување на програмата за имунизација, наскоро се очекува искоренување и на детската парализа, а потоа и на малите сипаници. Несакани ефекти на имунизацијата се ретки, ризикот за компликации е знатно помал за детето и заедницата, отколку имунизацијата да не се спроведува. Околу половина од вакцинираните деца ќе пројават некаква реакција на местото каде ја примиле вакцината. Најчесто е тоа сврап со црвенил, оток или болка. Околу 25% ќе пројават вознемиреност и покачена температура. Овие несакани појави се отстрануваат со ставање на ладни облози и примена на антипиретици и аналгетици, како панадон, евентуално бруфен. Покрај тоа, како и при секое друго заболување, на детето треба да му се дава лесна храна и обилно течност. Доењето е тогаш најдрагоцено. Околу 15% од децата кои примиле вакцина против морбили 7 до 10 дена по вакцинацијата може да пројават симптоми кои наликуваат на блага инфекција со морбили, нетипичен исип по кожата и мала температура. Околу 10% од децата вакцинирани против рубеола по 2 до 8 недели може да пројават реакција во форма на болка и благ оток на зглобовите. Вакцината против заушки ретко дава компликации. Многу ретко по вакцинацијата може да се јават потешки несакани ефекти, како акутна енцефалопатија, конвулзии во првите 3 дена по вакцината, висока температура со упорен плач и состојба слична на шок и анафилактична реакција, веднаш по примање на вакцината. При појава на вакви симптоми, детето треба веднаш да се однесе на лекар. Повторното примање на таа вакцина кај овие деца е забрането, контраиндицирано. Министерството за здравство најави дека наскоро ќе воведат и 2 нови вакцини за бебињата, и тоа вакцина за хемофилус и менингококна болест. Еве сме повторно назад во студиото, како што кажав и на почетокот, а како што и можевте од прилогот да слушнете и да видите, впрочем, денес ќе говориме за имунизација кај децата, значи, или вакцинација. По-конкретно вака е едно прашање, на едно прашање ваше да одговориме со сето она што ќе го кажеме, нели, денес, дали треба да се плашиме од имунизација кај децата или да се плашите. За таа цел веќе со мене во студиото е доктор Ангел Чандуновски, кој што е педијатар, и со него ќе откриеме многу детали и ќе одговориме на многу прашања кои што се поврзани со оваа тема. Добро вечер и добро дојдовте. Благодарам, добро вечер. Така. Кажав веќе за што ќе говориме, меѓутоа би сакала некако да го започнеме разговорот со тоа од кога е започнато со имунизација воопшто, значи, и зошто. Темелите на имунизацијата датираат многу одавна. Значи, дури 1796 година познатиот Дженет е тој првиот кој што започнал да имунизира со нешто. Конкретно, значи, луѓето и тој период имале потреба за да би се бореле против одредени заболувања, изнашле начин како сето тоа да го прават, дали со контра вакцинација, на тој начин, ако може да се каже дека и тогаш постоел некој вид на вакцина, тоа е еден вид имунизирање за да спречи одредена друга болест. Значи, датира од многу данешен период, кој што подоцна, само да кажеме дека целиот оној период научниците се труделе и откривале одредени недостатоци или од одредени заболувања какви недостатоци се јавуваат, па се стремеле да развијат денешното модерно вакцинирање, кое што, например, да кажеме, својот најголем процуд го доживува во почетокот на 20 век и да се спомни вакцината за туберкулозата, која што е 1906 година од двајца научници, значи, направена, и од тогаш почиња еден огромен, да кажеме, наплив на идеи како би се направиле вакцини, какви тие да бидат, со каков одговор се кон сам еден организам, за да до ден денешен почнеме и да се успева да се развие еден вид на ДНК вакцини, кои што се уште во тестирање, но еве како модерно, да кажеме, време и модерен 21 век, луѓето се стремат да бидат, како да кажем, по модерни во врска со самиот начин на имунизација на еден организам. Имате ли информација кога е направен првиот календар за имунизација кај децата? Значи, првиот календар за имунизација е направен уште после 50-тите години,
на овој век, како да кажеме, на претходниот век, со тоа што уште од тогаш само доаѓа до варијабила, тоест промени одредени кои што се апгрейдуваат и ние секоја година скоро веќе имаме моделирање на тој календар или на пример да кажеме еден тромесечен календар кој што од кај нас од 2013 па сега 2016 година имаме модернизација на самиот календар. Истото се случува и со Светската здравствена организација која што на некој начин ни диктира да и ние се прилагодуваме како држава кон тој вакцинацијски календар. Така. Може ли вака сега да го накусо да го кажеме овој календар што е во моментов што се практикува кај децата на имунизација, кои вакцини се ги содржи вака да постепено на поедна ден? Ајде ќе почнеме од првиот момент на раѓање. Значи во текот на првите 24 часа, тоа е, значи, самиот момент, треба да бидат примени две вакцини. Едната е ХИБ вакцината, тоест вакцината за хепатитис Б, која што е задолжителна да биде примена, и вакцината за ТБЦ, тоа е за туберкулоза. Микобактериум туберкулозе, знаеме колку е опасен и самата бактерија како бактерија и што значи она лекување доколку се заболи еден таков кревок организам од тоа, таа треба да биде примена во при самото испуштање од родилиштето. Но има и едни моменти кои што кај одредени деца, ние педијатрите одредуваме дали тие ќе бидат дадени до одредена возраст, но сепак да биде сето тоа направено до 1 годишна возраст. Сведоци сме дека не можеме да ги заштитиме секој пат децата, бидејќи оваа болест е многу распространета на овие балкански простори. Ден денеска можам да кажам дека сите ние тука од овој Балкан сме горе-долу и со самиот потенцијален момент на заболување е доста висок. Така да треба да се внимава и да биде навремено тоа дете, бидејќи самиот контакт кој ќе го добие у првите, да кажеме, месеци на развој, може да дојде до контаминација од било што или од било кого, бидејќи самиот процес на префрлање е капков, така да многу треба да се внимава. Подоцна имаме на вториот, третиот, петиот месец вакцини, кај што сега моски ги набројам, тие се хемофилус инфлуенца вакцината, тука е дифтеријата, тетанусот, пертусисот или кај луѓето познато како кучешка кашлица, како што сакаат да ја кажат. Тука ни се полио вакцините, рубеолата, таа што ја спомнавте на почеток вакцина, кога станува збор за морбили, рубеола, пертусис и така натаму. Тука имаме доста голема дискусија зашто и родителите се плашат. Јас само накратко сега подоцна пак ќе разговарам на таа тема. Воопшто не треба да стравуваат од таа вакцина, бидејќи таа вакцина е нужна и потребна, не би била туку така ставена и во Светската здравствена организација, од страна на Светската здравствена организација да биде примена и да биде користена. Да, имаше огромна фама, еден, да кажеме, период кога сите поттикнато беше од некој си квази научник, на кого што му е сега одземена самата дозвола за работа, воопшто и лиценцата како лекар кој што бил истражувач или како лекар кој што пробувал да направи таква фама околу таа вакцина дека развива аутизам. Воопшто не е точно дека таа вакцина развива аутизам. Постојат истражувања кои што се подоцна повторно направени, кои што се оценети со високи оцени во врска со самиот процес, нус ефекти од страна на вакцината и е сопрена таа негова негативна кампања. Да, сведоци сме дека постојат и луѓе кои што сакаат да шират таква кампања, но сепак треба да имаат на ум дека да не беше таа вакцина измислена некогаш од нас како битие, како човек, воопшто немаше сите да бидеме здрави. Знаеме како и грипот има косено по десетици милиони народ и туберкулозата колку има. Значи сето тоа е еден голем процес кој што луѓето за џабе не ги направиле, како да кажеме, прочем и не ги измислиле вакцините. Подоцна само да кажам и да бидам краток, се знае дека до 18 годишната возраст е последната, да кажеме на некој начин, вакцинација, кога се прима тетанусот, кој што на секој 5 до 7 години ние треба да проверуваме доколку не има одредени трауми за да биде таа вакцина примена. Она што е интересантно дека сите овие вакцини кои што ги досега набројав се примаат во единечни дози или се примаат во 3 дози. Се зависи како е самиот календар имунизацијски. Бидејќи вие на почетокот спомнавте дека не секој пат можем да дадеме дозвола да едно дете биде вакцинирано. Така, значи во секој случај тоа така оди.
овие информации јас кои што ги имам се вели дека ќе се воведат вакцината за хемофилус и менингококна болест. Од кога се тие воведени? Така, значи јас колку што се сеќавам за моето дете, кога го вакцинирав, сум дека не ги има тие вакцини. Вака, значи тие се вакцини кои што во моментот во светски рамки се задолжителни вакцини и се примаат задолжително. Таму каде што се утврдува голем порас на самиот предизвикувач во врска со овие вакцини кои што ги спомнавте, таму се вакцинираат веднаш тие деца. Тие се вакцини натовари на државата. Кај нас сега за сега тие вакцини се пласирани пред известен период и се најавени, исто како и стрептоклоковата вакцина која што меѓутоа дали веќе се применуваат или се уште не? Тие вакцини може да бидат купени приватно на некој начин и да се ги да појдат кај педијатарот да може да ги стави вакцини. Ама не се воведени во календарот? Не се воведени во календарот, за жал, затоа зашто, например, да кажеме, нашиот календар сега со новиот апгрейд, освен вакцината што е за ХПВ, која што се прима во 3 дози на 12-13 годишна возраст, друга вакцина нова немаме пласирана. Така, значи овие беа само најавени, меѓутоа тоа ми беше поинтата дали се воведени во календарот или не се. Ајде вака, значи што се случува кога едно дете ќе се вакцинира? Како делуваат тие впрочем, значи кој е ефектот? Го подигаат имунитетот, значи примаат некои заштитни антитела, што се тие впрочем бидејќи механизмот како што кажав, многу се плашат родителите, значи има прочистени, непрочистени, што значи тоа? Некои велат дека некои од вакцините содржат некои мал процент на жива и така натаму, некои метали. Прво, на самиот старт треба да се каже видовите на вакцини. Значи, ние процесот што се случува во организмот ќе го објасниме накратко, бидејќи тоа е еден огромен имунолошки процес кој што самиот организам внатре го среду. Значи, постојат вакцини кои што се живи вакцини, мртви вакцини, каде што е доста, да кажеме, намален процентот на активноста на самата вакцина, кај живата вакцина имаме намален само, да кажеме, одреден процент, а таа делува и таа е многу активна. Имаме комбинирани вакцини, имаме поливалентни вакцини, имаме моновалентни вакцини и у денешно време конјугирани или неконјугирани, и у денешно време веќе реков новиот момент, тоа се ДНК вакцините кои што се уште у процес на истражување. Причинителот се наоѓа во самата вакцина. Процесот е наречен имунизација, каде што самиот организам доаѓа во контакт со тој предизвикувач. Дали предизвикувачот е од тип на бактерија или од вирус, према тоа и таква вакцина е направена и постои. Она што треба да се знае дека несоодветниот одговор од страна на самата вакцина се гледа веднаш после самиот краток период на вакцинирање. Она што треба да го знаеме е дека создавањето на специфични антитела во организмот го прават еден организам отпорен кон таа болест или има реакција, несоодветна реакција каде и организмот сам го исфрла. Да, навикнувањето и привикнувањето се случува веднаш по самото вакцинирање. Треба одреден временски период да помине, доколку самиот организам се прилагоди кон предизвикувачот и да го препознава, значи специфичните антитела и антигени кај нас што окружат, да го препознаат самиот контакт во врска со таа бактерија или тој вирус. И на тоа соодветен да дадат имунолошки одговор. Ајде тука ќе се обратам до нашите гледачи, значи говориме за имунизација, се извинувам, со мене во студиото е доктор Ангелчо Андоновски, кој што е специјалист педијатар. За сите оние кои што не следат, ако имате некоја дилема или некое прашање во однос на оваа тема, значи дали треба да се плашиме, може да ни се приклучите, значи дали треба да се плашиме или да се плашите од вакцинирањето на своите деца, на внучињата и ако не следат повозрасните. Може да се јавите на нашите познати телефони, да споделите можеби некое искуство или пак да поставите некое прашање. Доктор Ангелчо тука за да ви одговори. Значи, како се применуваат вакцините? Какви начини на примена има? Имаме соодветно од вакцината, имаме орален начин на примена на вакцина и оној субкутан или како да кажеме дури мускулен, кај што може да биде примена вакцината со мала игла, која што е соодветно прилагодена на возраста на тоа дете кое што се вакцинира. Треба да знаеме дека секоја вакцина има одредена реакција.
оние вакцини кои што се, да кажеме, буквално со причинители кои што се со тежок, например, да кажеме дифтеријата, пертусисот, тетанусот и така натаму, тие имаат соодветна реакција која што обично се забележува како покачена температура и тоа треба да биде следено. Значи не треба да се случува паника кога едно дете ќе го извакцинираме дека тие се нормални реакции. Еве ќе спомнам буквално и со самата вакцина ТБЦ, каде што ние на местото на апликација во почетокот се јавува само едно црвенило и една како џумче кое што подоцна проградира и доаѓа до појава на мало улкушче кое што гравитира и фактички на крајот на нас ни останува доживотно еден печат, белек, кој што го викаме, дека сме ја примиле таа вакцина, дека сме заштитени. Родителите не треба да се прават. Да, може да дојде до инфекција, поради самото место отварање, тоа отворена на некој начин, еве да не ја наречам рана, али пунктум, еден влезен момент каде што може да влезат и бактерии и така натаму дојде до компликација. Но сето тоа се решава за многу краток временски период. Кај другите треба да обрнеме внимание на температурата и порастот на температурата. Затоа на стартот реков дека самото следење треба да не наведе дали има некаков проблем врска со вакцинацијата и дали тоа дете качува многу високи температури. Имуниот одговор кај секого е различит. Секој организам е различит и секој антитело кое што циркулира во организмот, независно од самиот момент и контакт со нашите природни, како да кажем, убици, оние заштитници кои не чуваат, дава и таков одговор. На сето тоа треба ние само да знаеме дека веднаш ако ги приметиме првите несакани ефекти кои што стварно може да бидат, тие се доста ретки, треба да се обратиме кај педијатарот. Педијатарот е тој кој што ќе утврди, кој што ќе ги земе соодветните анализи да ги направи да види дали таа вакцина направило некое пореметување или не. Обично кога се вакцинираат нели воопшто децата, секогаш се внимава детето да е здраво. Сега што се подразбира под тоа и дали ако нешто еве малку е настинато, може да има некоја полоша реакција, како да кажам, или нешто да се случи, некоја поекстремна. Правилно прашање кое што сакав одамна да го кажам на родителите, дека и самиот педијатар кој ќе се донесе едно дете на вакцинација, го прегледува тоа дете. Без преглед тоа дете не може да помине. Она што е кај нас, како да кажам, како една правило на самата служба, е дека такво дете не треба да биде вакцинирано. Која е причината? Бидејќи у самиот процес, доколку тоа дете е настинато, доколку тоа дете има одредена, кажеме, кашлица или суспекција за пневмоничен наод, за обструктивен наод, тонзилит или, ајде да го кажеме, нашки грлобол, да го боли грлцето и така натаму. Значи, знаеме дека самиот организам веќе реагирал, дека ги пуштил своите заштитници во организмот, сакам да бидам пластичен кон родителите, за да ме разберат, ги пуштил своите одбранбени механизми да делуваат против самиот предизвикувач на таквата состојба. Автоматски не смееме да вакцинираме, бидејќи ти му го отежнуваш целиот процес на, како да кажеме, на еден момент на лекување со самото ставање на друго тело, значи кое што ќе у моментот случува, тоест друг инфициент или како да го наречам, кој што ќе му делува уште пооптеретувачки, може да се десат многу несакани моменти и да се десат многу поопасни реакции во тој момент. Поради таа причина, ниту еден лекар, педијатар не дозволува, и веќе и родителите се модерни па знаат и да прочитаат, но сепак и тука има граници што треба да читат и како да читат, не треба да се носи тоа дете на... Значи, само здраво дете може да биде вакцинирано дете. Има ли улога ако еве се помести малку имунизацијата во однос на еве на некоја болест моментална и така натаму? Не. Или не? Значи конкретно важно е само да се прими таа вакцина во најскоро време. Важно е да биде примена во најскоро време. Тоа е прво и основно, затоа зашто ние не знаеме во каков контакт ќе стапи самиот тој кревок организам. Тој организам е многу кревок, доколку цица ги прима неопходните имунизацијски моменти од страна на мајката, значи бива на некој начин имунизиран, но доколку не цица, доста деца и мајки имаат проблеми околу доењето и самиот процес на доење, тогаш тоа дете нема соодветен имунитет толку висок кој што би делувал на некој начин. Поради таа причина битно е да се прими брзо вакцината, а во спротивно може да биде одложена, самите педијатри водат картон и сестрите кои што се таму водат таа, како да кажеме, картон
лекарска евиденција, каде што се внесени датумите и може точно да пресметат за колку дена и на кој период може да биде повторно примена таа вакцина. И сега, како што кажав и на почетокот, најавувајќи темата, многу денес, за жал, од родителите се, како да кажам, се во дилема и се плашат да ги вакцинираат своите деца. Со оглед на тоа што кажавме, се воведоа нели поливалентни вакцини, па се говори за прочистени и непрочистени вакцини. Ајде пред тоа да го разјасниме. Што значи прочистени и непрочистени вакцини? Дали оние прочистените се даваат само на одредени деца кои што нели се соочуваат со некои тешки заболувања или веќе почна да се применуваат и редовна имунизација? И таа табу тема да ја расчистиме. Значи не постојат прочистени и непрочистени вакцини. Постои ацелуларна вакцина и вакцина поливакцина. Значи каде што имаме еден само, да кажеме, ингредиент внатре, значи еден инфект кој што го носи, например, да кажем, да независно дали е тој бактерија или вирус, сега да не претендирам на кој станува збор, дали станува збор за дифтерија, дали станува збор за тетанус, дали станува збор за полио и така натаму, едните се вируси, едните се бактерии, едните вакцини се единечни вакцини. Другите вакцини се комбинирани вакцини. Што е поентата и што е процесот? Од 13 боцкања со поливалентната вакцина се скратуваат на 7 боцкања. Значи на 7 пати и така натаму, значи отколку да го изложуваме тоа дете на повеќе трауми, во тој момент ние само го скратуваме тој момент на травмирање и тој момент на почесто одење во диспанзерот, изложување на детето на на несакан момент и како да се нарече на повеќе боцкање. Тоа повеќе травматизирање. Ајде имаме гледач да слушнеме кој се јава. Добро вечер. Добро вечер. Повелете. Јас би сакал да поставам прашање во врска со вакциниве. Така. Докторов да ни каже што пишува, како што има секој лек, што пишува во упатството, кои се негативни наведени во упатството од вакцината према децата. Конкретно за некоја вакцина сакате да прашате или воопшто? Па воопшто е, еве последно која спомнавте сега, последна вакцина беше таа, поливалентните, да речеме, или општо за сите, што бидејќи ние како да речеме пациенти не сме, меѓутоа да речеме пациенти, кои се не можеме да видиме упатство од вакцина никаде. Значи сакате да знаете што пишува во упатството, значи кои се несаканите? Упатството кои се негативни работи према децата. Така, добро. Значи упатство никаде не може да се види. Никаде не може да најдеме. Точно така, да. Интересно. И зошто да нема? Значи треба да има секој дете што прима тоа едно ливче малецко може да се даде на родителите, така? Тој испаѓа сомнително како нешто да се скрива. Така испаѓа. Добро, ви благодариме. Интересно прашање, интересно. Така. Интересна забелешка. Зошто не би можеле да имаат родителите едно ливче со кое што би прочитале што би било, нели? Кога би било? Уште кажа ви на стартот дека вакцините не се од сега измислени, вакцините постојат од памтивек. За да се добие дозвола за една вакцина да се користи, без разлика каква е, тоа е поминати се веќе многу, како да кажам, дури и векови, од првиот момент на вакцинација. Секоја фирма која што е производител на една вакцина, која што е, како да кажеме, биолошки материјал, и кој што се внесува внатре во еден организам. Мора да помине, значи, огромен период на истражување, дори до 15 години се прават истражување кои што се вбризгуваат во самиот човек, нели во луѓето и добиваат посебна дозвола. Таа дозвола, несомнено дека Светската здравствена организација ја утаначила или како да кажам ја направила според сите нишани, сите треба да и веруваме на Светската здравствена организација. Светската здравствена организација секоја година го прави ова, значи ова е како еден вид на подсетник или материјал за да не лекарите да не заборават, него дека се каже дека стално и почесто се работи на протоколи и рутина на имунизација и веќе на самите фирми кога ќе ги регистрираат тие вакцини и прават регистрација на таа вакцина, треба да приложат и периодот на истражување, и кои се испитаници, и што било и каков период поминал, кои се негативните нус ефектите.
И да не набројувам уште толку, бидејќи постојат многу големи компании кои што произведуваат вакцини и се производители, легитимни производители во светот на вакцините. Така да, контактот со самиот лекар педијатар, педијатарот е тој кој што ќе ги информира кои се тие реакции, и да ги информира родителите и да им соопшти што можат да очекува од вакцината и доколку не се случува или се случува сосем спротивното и се случуваат некои работи кои што самиот како да кажеме родител ги гледа, веднаш да се обратат на својот педијатар. Педијатарот е после должен, доколку навистина постои некој си несакан ефект, да информира, да пополни еден формулар кој што го имаме сите за несакани ефекти и тој се доставува до Министерството, тоест до сите надлежни институции кои што понатака го следат и го пријавуваат тој проблем. Во 15 земји на Европската унија вакцинацијата е задолжителна. Не знам сега точно да не кажам нешто што е неточно. Мислам дека во некои земји беше веќе воведено тоа да родителите избираат дали да ги вакцинираат или не своите деца. Ако вие знаете, би ми посочиле нели кои се тие земји? Има ли Тоа се земји тоа се земји од Европската унија. Ние сепак не креираме политика, затоа реков. Ние сме држава во склоп на одредени околности каде што доста заболувања ги нема поради самото модернизирање на општество во тие држави. Но таму вакцинацијата е задолжителна и законски е пропиша. Вие доколку немате вакцинацијски календар, тоест детето ваше доколку не ги испримало сите вакцини, мислам дека како сам родител не би можел да патува негде? Не, за патување ќе зборнеме подоцна, но тие се вакцини кои што се наложени вакцини да бидат. Имаме гледач, ајде сепак ќе продолжиме да го слушнеме гледачот. Добро вечер. Добро вечер. Опростете, повторно сум јас. Значи, ме интересира каде да најдеме ливче од вакцината со упатство. Да. Добро. Ајде ве молам доктора да одговори. Добро, на македонски јазик. Дали може негде да се најде? Добро, Кусо. Доктор Ангелович, дали можат они негде да добијат? Доколку сакаат да прочитаат, постои државен сајт или како да го наречам од институцијата на Министерството здравство, Реглек, значи таму е регистар на сите регистрирани лекарства во нашата држава, кои што се внесени во нашата држава, таму постои упатство внатре во самиот сајт, може да си го побараат, доколку ја знаат за која вакцина конкретно бараат и можат да ги видат сите податоци таму. Значи на државниот сајт, така? Реглек, кој што е во склоп на сајтот на Министерството за здравство, каде што можат да си прочитаат баш буквално упатство, на некој начин упатство. Не може како ливче на писмено, меѓутоа се надевам дека и ова што ќе го добиете како одговор, значи може да влезете на сајтот на државниот сајт на Реглек и таму ќе може да си побарате точно за секоја вакцина кои се несаканите реакции. А зошто не е написмено, тоа претпоставам дека други повисоките органи треба да одлучат за тоа. Докаде стигнавме со разговорот, кажавме дека во некои земји може да се бира. Само сакав тоа да го кажам, доколку едно детенце не е извакцинирано, самиот момент и родителите би се помислиле, ако го носате сега во градинка, знаеме каков е и периодот дека родителите работат, и сите работаме, нели, некој детето мора некој да ни го чува доколку немаме, нели, баба, дето да ни помагаат. Дури никој би се осеќал непријатно доколку детето го однесе таму, а детето да знае дека не примило вакцина, па ќе биде страв дали ќе се зарази, дали некој друго дете е носител на такво нешто и така натаму. Мислам дека тоа треба и си е задолжително во нашата држава, но сепак еве чисто како апел кон родителите, затоа зашто гледам дека одредени моменти допринесоа да се појави голем страв кај родителите во врска со вакцинација. Тоа е недовербата во одредени институции, недовербата во она што ние сега како гледачот што се јави и со право го прашува сето тоа, можам да кажам, бидејќи никој соодветно не излезе, не застана како став во одбрана на овој момент, тоест во врска со имунизацијата. Многу мора да знаеме, мора да знаеме, мора да веруваме дека цели популации
имат искористено одредени, сега да не ги спомнувам, ако се навраќам, ние сме многу мали, како едно зрно песок во една голема пустина, например, се споредувам со една Индија или со една Кина, каде што од вакцинација на полио, веќе болеста полио таму не постои. После, можам само да наведам, дека со модернизација на општеството, луѓето дури и ТБЦ вакцината некој пат не ја примат таму кај што се модерни општества, каде што тоа мислат дека е искоренето. Но ние се уште на ова тло, за жал, имаме проблем со социјалниот момент, имаме проблем и со свесниот момент, како да кажем. И еве се уште имаме и епидемии на сипаници и така. Ајде да слушнеме кој е на линија. Добро вечер. Добро вечер. Повелете. Поздрав до вас и до докторот. Благодарам. Ме интересира нешто вака генерално прашање. Зашто има нека фама меѓу луѓето дека нашите вакцини што се тука, што се употребуваат, се ефтини, донесени по некој тендер, земени да не навлегувам у таа работа и нема доверба народот во тие вакцини. Се слуша дека, јас сум родител, порано немаше вакви работи, се знаеше кога и каде детето се вакцинира, никога не се правеше полемика околу вакцините. А сега со самото тоа, што има некако многу зборување на телевизија, јас лично мислам дека сакаат да ме убедат да ги вакцинирам тука децата. Ако лично не сакам, зашто казна да има? Мислам, нешто што се казнува, тоа не е нешто нормално. А ако треба така, ја да бидам заштитен, треба да ми кажат, оваа вакцина е ваква, а ако сакаш поквалитетно, вакцинирај го детето надвор. Во земите надвор, кај што слушаме дека вакцина од Швајцарија, од Германија, од Италија е многу поквалитетно нега некои вакцини што се носат од Јапан или од Кина или што знам од каде, да не зборувам сега така. Само во тој контекст, доктор, да ми објасни. Значи, вие се плашите од вакцинацијава што денес се јас лично, да ви кажам, пова што се случува, што имам да не набројувам се и кажувам, имам примери кај што викаат дека после вакцината што ја примиле, дошле до некои несакани последици кај детето. И луѓето и денес имаат проблеми. Али како ќе го докажат тоа? Нема докажување. А нешто се упорно се протира меѓу народов, значи они се плашат од тоа. Значи мислат дека нешто не е во ред. И која би била процедурата јас да го вакцинирам детето на надвор и да не бидам, мислам, јас бидам заштитен со тоа. Казната ко казна не е таа е многу мала во однос, не дај Боже, детска за други на проблемите, така, без сваѓање. Ево тоа, во тој контекст нема. Добро, да. Пријатно. Што ќе кажете за Ја уште во стартот одговорив дека фамата е создадена... Точно ли е тоа дека нашиве вакцини што ги носат овде се неквалитетни и се донесени, еве како што вели гледачот од Кина, од Јапан и така натаму, и заради тоа што и она што го кажав на почетокот, многу од дечиња кои што примиле оваа конкретно вакцината на 13-24 месеци, нели што ја потенцирав, имаат проблеми со аутизам. Вака, сега уште на старт. Вакцините кои што се носат во Македонија се вакцини кои што се произведени во соодветни институти кои што се светски познати. Значи вие го тврдите тоа дека е така. Една работа треба да разбереме. Јас вината можам да ја префрлам на другата страна, тоест на несоодветните институции кои што се должни да го направат сето тоа и на родителите да им го објаснуваат како што треба. Значи, за да бидат добро информирани, за да немаат вакви заблуди дека нешто не е квалитетно. Во Македонија постои закон кој што се вика дека тоа е тендерското тоа работење, да го спомнеме, каде што се тендерираат повеќе оператори, како да кажеме, каде што на крајот на приказната се завршува и ја добива оној кој што ќе понуди на ниската цена. Со самиот момент на протежирање од страна на соодветните или несоодветните институции, можам да ги наречам, дека се употребуваат најевтините вакцини во Македонија, народот ќе го помисли, еве сето ова што го мисли. Го мисли така. Не е така, далеку е од тоа, но сепак дека во Македонија се случува многу несакани моменти во врска со целиот процес на носење на вакцини во нашава држава, го доведе нашиот народ да верува во ова. Како и многу други работи кои што се заблуда во нашата држава, илузија се направи во нашата држава, па знаеме што ни се случува и со општеството, и со нашето работење. Тука и ние како лекари имаме голем проблем, бидејќи ние, уверувајќи ги родителите, дека се дава тоа што треба, и дека нема, нормално, секој организам е различит, поради таа причина го реков, дека нема да се случи несакан или доколку се случи несакан момент, дека треба да не информираат нас. Но сепак, несоодветно беше информирана целата наша јавност дека вакцините се вакви или такви.
поради причината дека најевтините вакцини го добиваат тендерот и да не се надоврзуваме на тоа да не ни одземе време од стручниот дел, јас ќе кажам дека за тоа треба да си сносат одговорност оние кои што се одговорни и оние кои што ги правеа тие, да кажеме, и тендери и нормално и самото Министерство за здравство треба си биде под одговорност зашто на нашава популација не им објасни што всушност има. Доктор Ангелчо, какви се вашите сознанија околу оваа вакцина која што навистина создава фама во однос на појавата на аутизмот кај децата? Вака, јас колку има вистина во сето тоа? Колку сте, еве вие како педијатар, колку сте од вашите искуства, од вашите разговори со вашите колеги, значи колку случаи има такви појавено да после оваа вакцина детето има проблем со Значи јас што стартот кажав дека на времето се има случен од страна на наш колега, да го одречем, на кого што сега му ја одземена целата тоа право да работи и да истражува или да зборува воопшто за вакцината, дека се случувало аутизам после примање на вакцината МПР или МРР, како сите што ја викаме. Научните докази кои што подоцна ги спречиле целиот тој процес на ширење, дека не треба да бидат луѓето вакцинирани, поради таа причина таа вакцина си е воведена уште од памтиве, па ние не сме имале проблем со аутизам или аутизмот во Македонија не е дојден до тие размери, иако постојат аутистични деца. Не е доведен до размери. Сепак е бројката на зголемена сега, реално да говориме така. Но имаме мешање низ скроз децени на генетски материјал. Значи, поради таа причина, јас само сакам да кажам, и постојат и материјали каде што се пишани која оцена нова е добиена во врска со истражување дали таа вакцина предизвикува појава на аутизам. Таа вакцина нема никаква конекција со аутизмот. Далеку од тоа, бидејќи знаеме за кои вакцини се работи, кои се тие моменти кои што се вклучени во таа вакцина, тоест дали се работи за самите морбили, за рубеолата, за пертусисот и така натаму, тие не се предизвикувачи на такво заболување. Се сложите ли со мене? Еве вие сте негде горе-доле од онаа генерација од која што сме, нели, како да кажам, кога сме ние примале вакцини како деца, како што каже гледачот, порано не сме слушале ваква некоја, како да кажам, вакви некои работи кои што би ги плашале нашите родители да не вакцинираат. Значи ние сме оделе, не вакцинирали и се било во ред. Имале и собствен завод за вакцини. Дали мислите дека цела оваа глобализација, па и со развојот на медиумите, дека сето тоа повеќе ги плаши луѓето? Бидејќи читаат и слушаат многу информации, точно, јас, еве како што тргнавте од нас, генерацијски тука одговараме, ние сме оставили здрави потомства и ние сме здрави. Ние сме сите биле законски вакцинирани. Дури календарот бил и малку по-другачи, по-проширен, па сме ги примиле сите вакцини. Сите, да, со повеќе имали завод за вакцинација, Торлак и така натаму, од каде што дури вакцините што се примали, ги примали нашите родители. Ние не сме оставени така, па сме здрави. Развојот на медиумите, развојот на целата таа фама, појава на одредени, како да кажам, нормално, секој родител го боли моментот на случување дека е така, па си прави, како кажеме, ретроспектива, да не го наречам тоа со други зборови полошо, да изгледа полошо, ќе направи некаков си етиолошки момент дека потекнува баш од тој момент дека тогаш и тогаш детето прима, па се случило сето тоа. Не е исклучена можноста, пак повторно, само ќе се повторам, дека тоа дете имало некаква реакција, но дека се случило поради таа и таа, тоа не е точно. Сигурно може играат улога повеќе фактори. Напоменав дека можно да се случат нус ефекти и нус појави кои што на самиот предизвикувач, тоест на самата таа вакцина предизвикувачот кој е да реагираат соодветно така или да се помисли дека има таква болест, да кашла на пример од пертусисот, да качува голема температура кога станува збор и така натаму, да пожолти ако станува зборот за вакцината хип, но не и да даде соодветна, бидејќи аутизмот е сасвим друга тема која што може да ја дискутираме во некоја друга прилика, која што е процес од 1000 работи други. Значи аутизмот како аутизмот не е само Нека прочитав дека гените ги носи бебето уште во утробата на мајката. Дали е тоа? Тоа е се генетска предиспозиција. Тоа е се генетска предиспозиција. Тоа дете поради таа причина над такво дете на аутистично работат голем број на стручњаци. Дали
Прави се тоа педиатри, заедно вклучен тим, огромен тим со логопеди, огромен тим на дефектолози и така натаму. Тоа е цел еден голем, дури нутриционисти во денешно време. И така, и храната тука голем. Така, кој што работат. Затоа е тоа, викам, обсежен и огромен проблем, кој што е, фала му на Бога, можам да кажам, доста редок у Македонија, да, бројките се покачени, но се е тоа мешање на самата наша популација со децени. Така, некако времето бргу ни минува, значи добро ни оди разговорот и многу ми е драго што е така. Некако за крај би сакала само да се вклучиме и да вие им кажете како еве педијатар, кои се придобивките од редовната вакцинација кај деца? Една вага на случување, ако можеме да кажеме, било и за човечко постоење, било и за човечка мисла. Треба да бидеме свесни дека прво треба појдеме самите од себе да ги видиме и нашите родители. Треба да си ги побараме корените поназад и да кажеме за своето дете што би сакале. Би сакале најдобро. Најдоброто, доколку е препорачано и у целиот свет се случуваат одредени работи. Ние сме модерно општество, кој што рековте, да, медиумите можеби ни прават и добри работи, но некој пат и лоши работи ни прават. Сликата генерално треба да се земе дека секој оној подем кој што е модернизиран и кој што се работи за нашето дете, дури да кажеме порано немало вештачко млеко па се хранеле децата, сега имаме и вештачко млеко. Исто и со вакцини. Ние мораме да бидеме свесни дека нашите деца треба да бидат имунизирани за да и самиот имун одговор доколку дојде во контакт со заболен организам, доколку дојде во контакт со самата бактерија, одговорот ќе биде во поблага форма и ние како родители нема да изгубиме, да кажеме, ни нервни здравје ако нашето дете му се случи токму тоа. Така да алудирам кон родителите, модерни родители, да ги слушаат советите на педијатарот, бидејќи педијатарот е тој кој што стои и со целото свое битие и постоење во служба на развојот на тие деца. Секако дека и тој има деца и тој знае што било најдобро за неговите деца и го применил. Не е само тука нашата заклетва и пропагирањето дека ние можеме. Ние ги следиме протоколите, ама тие протоколи се пишани од многу народ и учени луѓе пред нас. Само тоа треба да биде спазено. Така да родителите ќе си се обратат на разговор кај педијатарот и ќе ги направат првите чекори во врска со уште повеќе што сега нели многу од децата сакаат и надвор да студираат и да потенцираме дека без календарот, комплетниот календар за имунизација не можат да отидат да го сторат тоа. Така да ќе му биде препорачено сигурно да биде и вакцинирани од редни болести кои што ги нема на наши подрачја. Ви благодарам за денес, ми беше многу пријатно што еве бевте тука и разговаравме на оваа тема и што доставивме до нашите гледачи убави информации во однос на вакцинирањето и се надевам барем малку ги охрабривме за да нели не стравуваат и да немаат дилеми да ги вакцинираат своите внучиња, своите деца. Ви благодарам уште еднаш. Благодарам и на вас. Почитувани мои, тука некаде ќе ве поздравам за денес. Ви благодарам за вниманието. Се надевам дека бевме интересни, не следевте до крај. Еве ќе потенцирам и за репризните изданија. Можете да ги погледнете негде вечерва после полноќ, утре напладне, во четврток напладне. Ние веќе со нова тема и нов гостин во студио ќе се видиме следниот понеделник во 17:10. Уште од сега ви најавувам дружење со доктор Луиза Груева, која што е специјалист интернист кардиолог и ќе говориме за артеросклерозата. До тогаш ве оставам во убаво расположение, имајте добро здравје, и останете понатаму на нашата фреквенција, бидејќи следува централното издание на Дневникот.